Кратки резови е името на овогодишното издание на Меѓународниот филмски фестивал на кратки форми Астерфест, што ќе се одржи од 26 до 29 јули во Струмица. Во промотивниот материјал стои дека во натпреварувачката селекција во трите категории, глобална фикција, Астердокс и Анимоушн, публиката ќе гледа по осум филмови. Овој избор е составен од 24 мајсторски измонтирани кратки филмски содржини, кои ги краси нивната естетски заокружена аудиовизуелна форма. Притоа посебно треба да се истакне промисленоста на авторите, кои сѐ повеќе изненадуваат со својот свеж и честопати храбар приод кон инспиративните теми на денешницата. Со тоа на фестивалската публика и даваме можност да посведочиме за моќта на кратките подвижни слики, но и да го почувствуваме филмскиот рез, без кој тие не можат да треперат и да оживуваат пред нас, се вели во предговорот на организаторот Горан Тренчовски. Во филмската понуда на Астерфест сместени се филмови наградувани и номинирани од Американската академија за филмска уметност и наука, Националната академија за филмска уметност и наука на Русија, Британската академија за филмска и телевизиска уметност, како и Холандското режисерско здружение. Меѓу нив се Бродоломник на Сабрина Маренго, Водата на Светислав Подлешанов и Кирил Каракаш, Врне од Чиро Ди Емилио. Во програмата има и три дополнителни филмови, вклучувајќи ги Четири пати од Микеланџело Фрамартино, како и Хај-фај и Љубовта е сѐ во чест на Астер лауреатите, македонскиот актер Данчо Чеврески и британската режисерка Ким Лонгиното.